Запрено е испуштањето на водата од браната Калиманци во хидросистемот Брегалница, со што и официјално е означен крај на овогодишната наводнителна сезона. Од водостопанската подружница во Кочани испратија и писмено известување во кое се наведува дека водокорисниците кои имаат површини што се опфатени со хидросистемот веќе нема да добиваат вода. Наводнувањето завршува точно 6 месеци откако на 11 април годинава потекоа првите количини вода за наводнување на оризовите површини. Одговорните во водостопанската подружница велат дека капацитетот на браната Калиманци максимално бил искористен, па и покрај неповолната хидролошка состојба и сушата, како и други проблеми, планот за наводнување успешно бил приведен кон крај. Сезонава ја започнавме малку повеќе храбро, да не кажам многу храбро, затоа што планиравме да насееме некои 5000 и нешто хектари само под ориз. Меѓутоа, како што рековме, ради сушава, моравме да направиме редукција на самиот план и ги намаливме површината на нешто помалце од 3000 хектари само ориз. Меѓутоа, како што знаете, и апелиравме преку медиумите дека имавме проблеми со одредени земјоделци кои што на диво сеја, па така да површините нешто минимално се зголемија, со тоа беа, мислам, пријавени на надлежните институции и органи, беа санкционирани. Меѓутоа, како и да е, годинава некаде вкупно треба да сме околу 6000 хектари, вкупно збориме, ориз и крски култури, полевани со вода од нашиот хидросистем. За успешно завршување на наводнителната сезона, освен акумулираните количини вода во Калиманци, биле користени и проточните води, што помогнало да не се јави поголем недостиг. За тоа колку била искористена акумулацијата покажуваат и преостанатите количини, кои се на кота на така наречена мртва вода. Моментално во браната останаа некаде околу 13 милиони, речиси на најминимално ниво во последните години и се гледаат оние точки кои што нас не интересираа како подружница, Брегалница, за санација. Ја гледаме косава пруга која што имавме проблеми со незе, сега е видлива, бидејќи е спуштена водата и ќе вршиме санација на незе, односно ќе има пескарење, фарбање и така натаму. Според Гоцев, планот за наводнување за наредната година ќе започне да се подготвува во предвидениот рок, за што водостопанската подружница е и законски обврзана да го почитува. Доколку се јави потреба од корекции или измени, тие ќе бидат вметнати во текот на пролетната сезона идната година, откако ќе се согледа каква ќе биде хидролошката состојба, односно колкави количини вода ќе се акумулираат во вештачките езера од хидросистемот.